Денеска се спроведе крводелителска акција во полициската станица во Кочани согласно програмата за организирање на крводелителски акции. На денешната акција, како што информираат полициската станица Кочани, се собрани вкупно 32 крвни единици. Денеска во полициската станица Кочани спроведуваме крводелителска акција за дарување на крв. Имавме побарување од Министерството за здравство и тоа знаеме дека ситуациите денес како се одвиваат, има големо побарување за крв и крвни единици. Денес успеавме по плану и програмата имаме за реализација на спроведување на крводелителска акција и успеавме да ја спроведеме. За сега акцијата тече одлично, има спроведено негде, дојдено и дарувано околу 26 колеги што се дарувале. До крајот мислам дека ќе ја надминеме бројката. Планираме негде околу 30 колеги што се имат пријавено за дарување на крв. После таа бројка штом ја надминеме, али мислам дека доста од колегите се на терен и наоѓаат време, доаѓаат, даруваат и се враќаат повторно на извршување на своите работни задачи. До крајот на годинава се планира уште една крводелителска акција да се спроведе во полициската станица во Кочани, со што во целост ќе се реализира годишниот план за работа.